Ова е селото Белополе, кое што се наоѓа во општина Долнени, односно селото влегува во рамките на оваа општина од 1952 година. Се наоѓа во Прилепското поле, северозападно од Прилеп. Белополе е рамничарско село и се простира на надморска височина од 605 метри. Во селото живеат околу 200 жители, од кои повеќето се занимаваат со земјоделие. Еден од нив е 42-годишниот Кире Ковиловски. 20 години е земјоделец и сточар, практично вели откако се оженил. Ако повеќето од луѓето денес мигрираат од село во град, неговата приказна е обратна. Уште како дете вели, односно во 80-тите, неговите родители се преселиле во Прилеп за подобро утре. Но поради неможност финансиски да сврзат крај со крај, во 2001 година повторно се враќаат во родното огниште и почнуваат да се занимаваат со земјоделие. Па јас се занимавам околу 20 години со земјоделие. Обработувам негде околу 20 хектари, од кои има дел пчаница, јачмен, царевка, тутун. Тутун негде садим околу 30 до 40 декари, 3-4 хектари. Пчаница околу 10 хектари и царевка 2-3 хектари. Во неговиот двор има три трактори, два од брендот Солис и еден Хаттад. Ги набавил од Хемометал. Вели, секој си има своја намена. Едниот за потешките работи, другиот за полезните. Но покрај тракторите поседува скоро се што е од страна на приклучна механизација. Почнувајќи од најосновното плугови, па се до млин за мелење на пченицата и пченката. Работата ни е лесната. Првиот трактор 2011 го купив Хаттато. Тој ми е постар. Овие два, едниот е 2015, другиот 2016, солисите, значи двата поголемио за потешки работи, помалио за тутун садење, за полесни работи. И работата е олесната, значи имаме кримлери, имаме многу работи што ни се олеснува за да не работиме рачно. Целиот принос од житните култури го користи за храна на стоката. Имам јас околу 13 крави, просечно му иди по 20 литри на крава, и сега рентабилно тие не се молзат за сите наеднаш, некога се моментално молзам 7, по 20, 140 литри дневно имам. Па тие че намала, па други че се отела, значи тоа рентабилно цела година го бара за да имаш млеко. Прашавме колку денес се исплаќа земјоделието, односно сточарството. Може да се речи задоволни, а може да се речи и не, затоа што млекото е многу малце, тутуно не поминува добро, телината, ги чувам и телината, и тие не поминува добро, ода околу 120 денари, тоа е многу малце. Али мораме да работиме. Но иако е вели тешко и мачно, тој во иднина планира да продолжи да работи со земјоделие. Знам, вели, дека секогаш ќе имам пари, леп да купам. И секако и во иднина планира да ја продолжи со работката со Хемометал. Секој што сака да биде фармер или земјоделец, со многу труд, малце пот, тропојче, вака, и ќе биде земјоделец и ќе биде успешен и нема за леп никогаш да нема пари да купи. Па јас за мене си кажувам, додека можам јас да работам и утре и деца мој, значи ако треба нешто да зема, значи Хемометал е единствена фирма за мене. Во знак на долгогодишната соработка и лојалноста од страна на компанијата Хемометал доби плакета.